Ja sam Bobana Ja Petrovska sam Marija Nikolova. I deneska nijeke snimame isto tako smešno video kako i prethodno to video. Znači ovo video ke bide reakciji na smešni odgovori na testovite. Znači test. Znajte ide polugodije, pravite testovi, svega test. Ne znajte. Neko je da neko je prašanje da odgovorite, pa nešto gluposti napišite, neko je ne odgovara, znači ne se važe ovo za site. Pa dokoliko ne vi, ne znajete što je ovo, ke... Samo napišite ne znam i gotovo i stavite tri točki na kraju. Kako što kaže, vsega ke vidite po tekot na videota za što se raboti, pa možemo da počneme. Znate, dečki, во првото, значи овде кај телефонот поставен, во првото прашање имаме, вика, со еден збор како ќе го опишеш школото. И само е напишано... Пекол. Пекол. Значи, во е многу смешно, значи, точно е во за школото. А пресочно, пекол е. Жив гавол е. Покучно. Така, така. Во наредното пише нешто да претвориш сантиметри во метри и детето паметно напишало само да го отстране сантиметр. Леле. О, ја стварно, леле, леко да ја мора да го пробам во. Ја. Во наредното е навистина смешно, значи вика да го најдеме X. И има овдека триаголник, имаме нешто букви, B, нешто таму има, X. X. И девојчето, мислам, кој да е, заокружило си го само X и одзори пишало еве го X. Значи, во е стварно супер... Браво! Аплауз! Вова, имаме дали можеш да го нацрташ ови брод што е овдека, може би баш убаво не гледал. И само на другото половина не. Значи, ако не можеш да го нацрта, не баш одмах пишува. Само ти каже, или супер. Да, или не. Да. Во наредното видео има некако колку години е стара твојата баба. И има пода Б и С нешто. Сега на првата точка има 50 години, на втората 5 и на третата 500. И детето паметно изгледа, и детето паметно ставило си друга точка и пишало дека е почината и на станишката да здоле, кога шо гледате, пишало сори, извини. Во ова имаме на тесто, математика е ова тест, и пише по-големо или помало, значи ор или таквото. Имаме сега детето не знаело дали по-големо или помало и на сите напишало ор, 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 ор или оф. Таму што пише, ама на некој друг јазик изгледа. Паметно! Браво! Бил. Не, во е... Значи, стварно са паметни децата. Во не сме го направила некоја, што му Бога ми ќе го направи. Ја. Телефона се исклучи, ама не е битно. Во ова изгледа некој тест. Прво одделение има горе конјот, го гледате да го нацрта и гледате главата како бе направи. Не, во е много јако. Во е, значи е... Може би баш не гледате, ама значи главата му е вака направила висока. Ко не помирите по боја. Во ова некоја задача има и сега изгледа не знае да ја реши, па залепил лист и напишал топ секрет. Браво. Имате задача, на пример, и сега не знаете да решите, пишете само тајна. Не ти ја кажувам, тајна. Тајна. Значи, може би во малце не се гледа, ама имаме математика равенка изгледа и пише, 7 плюс синк, мислам дека пише врз n. И сега дето логички решава, и пишало, 7 го препишало, и сега n-та од озгоре на синкс и од оздоле n-та под цртата ги избришало, и сега пише 7 плюс 6, ама по букви. И после само го напише, извините за ово што се прави телефонот, само го напише 7 плюс 6 и реше колко е логички. И после наставничката ви пишала да ја најде после часовите. Готов е, че го бит. Во наредното имаме тест и од озгоре знаете како и секогаш пише дата и име. И оно на името си го напишала мам, значи мама, мисля мајка, и датата today. Today си е today. Today си е today. Не мора дата да пишуваш, защото се мачаш бројки.
A во наредното е стварно интересно. Имам изгледа постер звезда и вика, да. Вика, што мислиш, што ајма... јас сум звезда, бидејки, само малце, извинете за ова, јас сум звезда бидејки и треба да напишеш нешто, и он си напишал, бидејки сум звезда. Ти сум звезда, зашо мора да значи аз зашо? Под звезда сум, сијам, блескам, под звезда сум. Леле, во, вие се тесовите претерано јаки. Стана, ја може да искористам. И не знам. Значи, во ова имаме изгледа зборчиња еден куп и треба да ги сврземе. И оно само жичките ги онедел и на средината си ги сврда. Пара. А цвета как ги брам? Е пашо? Не, е пашо. И после кеца на теста. Може някои ботки ви спризнаят? Во наредното прашање, нешто имаме задачи изгледа по математика, нешто Буби има толку и толку пари, Ами има толку и толку пари, вика кој има повише пари, нешто тако нешто пишеше, и он напишал само Буби. Освен тоа, одоздоле вика, што мислиш, вика, зошто е тоа така, некако пишеше. И... добро, дечки, се извинаме за воза, шо папа даде? Абе, ај! Добро, дечки, навистина ви се извинувам. Значи, имаме на чашката класо кредо надре пуна, шо стоја телефоно и сега се ни се расипа. Се ни се расипа! Дечки, се ни се расипа! Продолжуваме. И добро, дечки, продолжуваме со задачата со Буби и второто не ли што мислиш, зошто е таа така. И сега тој напишал, боже мисле, нацртал човече и одозгоре како облачи и пишал само Буби. Дека го мисле Буби! Много смешно. Добро, во е малце интересно, бидејќи имаме задача. Со нешто задача имаше и одоздоле не знаел што да реше и нацртал ја жената и вака дека прави вака. Шо? Не се разбира задачата. О. Чува. А не ми се верува, вие се стварно царски. Значи се извинувам, бидејќи телефонот се исклучува, може би убаво не гледате денес дери, ке те мола и хаос се изпопаѓа. Нина! На ти, Нина! Тебе, дечки, не си тебе. Не да тресиш, ма! Лели, Лули, ой Мари, ой Мари да пробваме во. Ай. Добро, дечки, се извинувам, бидејки малце на видео, не, цели! Малце на видеото, значи, јас не сум, мислам... На! На! Газиш да сам таа ногата. Малце видеото така ќе биде смешно, малце не мора се јави, но не, така и така не се гледа. Ајде, Слав. Абе, бери, ајде! Брат! Брат ли ги те ножаци? Тофтаци! Поправи, братче! Добро, бе, се. Имаме тука... Шо имаме? Дечки, се извинувам за ово видео, значи може би не е най-най-баво, но уште видео ќе имаме, значи ова може како влогче... Еден куп! Нешто влогче, нешто од овие видеата. Нешто менеско влогченце, така нешто да разбирате. Да сам ја сега на гости моментално, мислам кај Марија сам. Кај мене, дечки, кај мене! Марија, седе, ајде! Ја си изтумбара, не? Врче... Врче... Шома? Брат! Ојде! Шо? Има Денино. Дечки, се извинувам. Значи, има ли смисла тоа што го зборам? Имаме една гостинка. Малце е. Да, имаме гостинка, Нина. Малце е. Ево! Ако ти е баца! Брат, ако ти е! Не, не, не! Брат, ако ти е! Ако ти е! Ана ти! Марија!
крете. Брате! О, свиня! Няко! Дечки, вака сега, значи со смешните видеа, со, мислам, со смешните одговори на постовите завршивме. Ово е како мал влогчот и сме Камарија сега на гости, мислам на мајка ја роденден и дојдовме затоа, имаме и реков гостинка и сега малце ќе се глупираме како влогче ќе биде. Може би малце, да молите малце, може би малце ќе биде малце така и така видеото, но во наредното видео кој што ќе го снимаме утре, мислам во недела, ќе биде, ќе гледам да биде убаво. Не знам од кај потекна тоа, излезе така. Се надам дека ви се допадна ово видео, значи може би малце така и така 100 пати, значи не ми се свиги на мене, но ќе го ставам, бидејќи е интересно. Стави го! Имаме малце со ова, со оние такви на телефонот што ги гледавте, може би не се многу смешни, може би не се многу гледаш на телефон. Чарна ли сум? Мало влогче и како што кажам, ставите лайк, доколку не дислайк, и немам друго што да кажам. И сабскрајберните! Извинете, се гледаме во наредно видео.